Пази ситуација. Сонце пука во сред работна недела, ама ти си под чадор во Грција. Таман задремана, проаѓа господин и си прави фотки наоколу без да праша никого. Си велиш, ајде за Инстаграм, селфи, мелфи нешто. Следниот ден те мава дамла, ама не од сонцето. Сурфејки низ домашни веб страници, наоѓаш фотка од тебе и наслов «Секси македонки се сончаат на Халкидики». Од срам сакаш да те голтне плажата. Па кај ме најде баш мене? И сега чара? Ти не си ниту јавна личност, ниту пак си дала дозвола за објавување на твоја фотографија. Затоа веднаш направи принт скрин од веб страницата. Добро, и после? Се оваш до уредништвото на медиумот веднаш да ја отстрани фотографијата и да даде јавно извинување за грешката. Викаш ке ми се извинат? И не само тоа, туку можеш да поднесеш барање до дирекцијата за заштита на личните податоци. Жалба до Советот за етика во медиумите и представка до Советот на честа на ЗНМ. Како крајна инстанца можеш да поднесеш и приватна кривична тужба против медиумот.